Во овие денови општина Босилово активно се спрема за наредната 2017 година и веќе правиме планови како да изреализираме еден број на проекти за кои веќе имаме обезбедено финансиска конструкција, односно финансиски средства се обезбедени или преку буџетот на општина Босилово, или преку централната власт по одредени програми, а имаме и дел на донации и средства обезбедени преку европски фондови. Значи, ќе се инвестира некаде сума од 110 милиона и 109 илјади денари, тоа е за сега што е обезбедено финансиски средства за проекти. Ќе инвестираме во изградба на патишта, значи ќе го довршиме локалниот пат Радово, Босилово со изградба на мост. Потоа ќе се инвестира во изградба на мост на река Водочница, на патот помеѓу селата Бориево и Колешино, во соработка со општина Ново Село и општина Струмица. Исто така ќе се реализира и патниот правец од Еднокуќево до Муртино, исто така преку средства обезбедени од Бирото за регионален развој, а како проект изгласан на Советот на градоначалници на Центарот на Југоисточен плански регион. Исто така ќе имаме инвестиции и во водоводна мрежа. Пред се тука мислам на изградба на нова водоводна мрежа во населените места Иловица и Штука. Тоа е еден проект во кој контрибуција има и владата преку Министерството за транспорт и врски, некаде во висина од околу 12 милиони денари. Останатиот дел од средствата се обезбедени од општинскиот буџет и од донаторот, компанијата Euromax Resources. Не ги запоставуваме и другите области, од областа на спортот и рекреацијата, односно за помладата популација. Ќе инвестираме во изградба на две повеќенаменски игралишта, едното во населеното место Еднокуќево, другото во населеното место Робово, и ќе изградиме и еден помал плоштад во населеното место Моноспитово. Значи, инвестираме во сите области, се она што е надлежност на општината, гледаме и се трудиме да го покриеме со одредени проекти и со цел граѓаните да добијат, нели, поквалитетен живот, поквалитетни услуги и проектите да служат за подобрување и на комуникацијата и на самото живеење на сите граѓани на општина Босилово. Во изминатата 2016 година, општина Босилово исто така имаше еден циклус на инвестиции. Морам да кажам дека буџетот, основниот буџет на општина Босилово во 2016 година беше зголемен некаде за 65 проценти повеќе отколку во 2014 година. Значи, имавме инвестиции во локална патна инфраструктура, имавме инвестиции во објекти од област на образованието, во објекти од областа на културата. Јас ќе ги споменам неколку од нив. Значи, изграден е патот меѓу населените места Еднокуќово и Бориево во должина некаде од 3000 метри. Потоа извршена е реконструкција на школската зграда во населеното место Иловица, каде што ни се наоѓа нашето најголемо школо, каде што беше поставена нова столарија и беше вграден систем на топловодно греење. И исто така во областа на културата имавме реконструкција на културниот дом во населеното место Радово и во населеното место Турново. Тоа се објекти кои во наредните неколку денови веќе официјално ќе ги пуштиме во употреба и ќе ги предадеме на користење на граѓаните од посочените населени места. Исто така, во изминатата година имавме активности и околу асфалтирање на улици, тоа е нешто што граѓаните најмногу го бараат од нас. Значи, имавме такви активности во населеното место Секирник, во населеното место Сарај и во населеното место Гечерлија. И во иднина ќе продолжиме со исто темпо и ќе настојуваме како општина да обезбедиме што повеќе средства за реализација на проекти кои ги бараат граѓаните од нашата општина.